Вечер, градо под марковите кули, добро вечер, градо революционер, добро вечер, шарен Прилепе! Утро вовде на дзидот, осам нова платно, што не подсетува дека нашата гордост Прилепска победа е само на чекор до првата лига. Да ги поздравиме! Денеска е среда, пазарен ден во Прилеп. Овде се собравме прилепчани, за да порачаме јасно дека со некои работи нема пазарење, дека на некои работи не може да им се стави цена, дека за некои работи вреди да се бориме. А затоа, ние, граѓаните и граѓанките, кои секој дневно маршираме по улиците, кои сдружени, сплотени, заедно се бориме за правда, се бориме за еднаквост, се бориме за слобода. Од вас, Господо, од власта бараме. Итно повлекување на одлуката за аболиција на сите оние против кои се води и против кој е покренато обвинение од страна на специјалното обвинителство. Битна и неотповихлива оставка на Ѓорги Иванов од функцијата председател на Република Македонија. Произнесување на Уставниот суд за уставноста на специјалното јавно обвинителство. Формирање на специјално одделение во кривичниот суд кој ќе биде надлежно за случаите под јурисдикција на СЈО. Итно повлекување на одлуката за одржување на парламентарни избори на 5 јуни. Задолжително вклучување и присуство на независни представници на граѓанското општество во процесот на решавање на кризата. Процесот на решавање на кризата да се одвива на територијата на Република Македонија. Формирање на преодна влада која докрај ќе ги имплементира итните реформски приоритети од извештајот на Прибе. До исполнување на нашите барања, нашата политичка борба останува на улиците. Затоа што доколку нема правда, нема да има мир. Нема правда, нема мир! Нема правда, нема мир! Нема правда, нема мир! Кон улиците, другари!